добро вечер. Дневник 2 на У2 телевизија. Седма седница на Советот на градски татковци. Денеска се разговараше за економскиот развој на Охрид. Градот му оддава почит на Григор Прличев. Панихида на гробот Прличева визита во градската библиотека. Семено насилство во Охрид. Жител од Лескоје се заканувал на членови од семејството. Седумгодишно дете се удави во Кумановско. Го однела на дојдената вода кога одело на училиште. Земјоделци до Докридскиот регион оптимисти. Штетите на земјоделието од поплавите ќе бидат минимални. Протести пред Евана Струга. Жителите од Лабуништа, Октис и Абланица Боровец се жала дека честите прекини на струја им ги расипа електричните апарати. Деца, слушајте музика. Тоа помага за откривањето на значењето на зборовите, а танцувањето ви ги зајакнува моторните вештини, вели за одва музичарот Горан Папас. По дневников избори на вести од светот и спортот, гледајте не. Со поголема соработка на бизнис заедницата во Охрид до поголем економски развој. Честите прекини на електрична енергија и оштетени електрични уреди ги натераа жителите од Лабуништа, Октис, Јабланица и Боровец да протестираат пред Евана Струга. Најмалку 17 лица загинаа во пожар во трговски центар во Кина. Денес во Општина Охрид се одржа седмата седница на Локалниот економски совет, на кој што единствена точка на дневен ред беше економската состојба во градот Охрид и подобрување на главната економска гранка во Охрид, а тоа е туризмот. Беше истакнато дека е потребна почеста комуникација на сите инволвирани сектори од бизнис заедницата. Како што истакна градоначалникот Никола Бакрачевски, интерес за учество во Советот пројавуваат и компании и групации не само од Охрид, туку и од други градови на Македонија. Со поголема соработка на бизнис заедницата во Охрид до поголем економски развој на градот, ова беше констатацијата на денешната седма седница на Локалниот економски совет, како што беше истакнато на седницата на која покрај членовите на Локалниот економски совет беа поканети представници на бизнис заедницата во Охрид од различни сектори, од делот на банкарскиот бизнис, градежништвото и индустријата за преработка на храна. Потребна е потесна и почеста соработка на бизнис заедницата, при што ќе бидат изнесувани идеи, планови или предлози за надминување на одредени пречки со кои тие се соочуваат. И секако ни се еден систем на постојана комуникација и соработка, ќе се креираат адекватни решенија за унапредување на бизнес климата во Охрид, за унапредување на локалните бизнеси, за раст на локалната економија и секако ни се една заедничка комуникација ќе се креираат можности за зголемување на бројот на вработените во Охрид. На денешната седница, меѓу другото, стана збори за соработката на бизнис заедницата и банките и ефектите врз севкупниот економски развој, при што беше заклучено дека банките во Република Македонија се ставени во функција на развојот. Значи, банкарскиот сектор во Македонија е стабилен и високо ликвиден и консеквентно на тоа ги повикувам сите фирми кои што сите субјекти кои што имаат добра бизнис идеја да аплицираат во банките за добивање на ефтини средства, кои што потоа би биле ставени во функција на развој. Беше начнато и прашањето за туризмот, односно туристичката сезона во Охрид, при што беше истакнато дека во иднина ќе се проложи да се работи на привлекување на туристи од останатите делови на светот, кои што досега не се присутни во Охрид како преку лето, така и во текот на целата година. Оваа година имаме во Охрид еден нов момент, односно Охрид ги сумираше резултатите од односно статистиките за туристички капацитети, кои што ќе им бидат презентирани на туристичките агенции во Македонија. Со цел да се направи поголема промоција и продажба на туристичките капацитети. Градоначалникот Никола Бакрачевски додаде дека радува фактот што од ден на ден интересот за учество на надворешни стручни соработници во Локалниот економски совет расте се повеќе и повеќе и се поголем број на правни и физички лица бараат да бидат вклучени во работата на седниците на Локалниот економски совет и покажуваат спремност да помогнат на градот Охрид. По повод Прличевите беседи, денеска се одржаа повеќе свечености кои го одбележија животот и делото на поетот. Делегацијата на Општина Охрид положи цвеќе пред неговиот споменик во Основното училиште Григор Прличев, како и пред неговиот гроб. По спомен куќата на Прличев, градоначалникот Никола Бакрачевски на ученичката Дона Трајковска ја врачи наградата за најдобра литературна творба, што ја освои на анонимниот конкурс на Основното училиште Григор Прличев, а свечаностите продолжија во текот на целиот ден според однапред најавената програма.
Свеченостите по повод Прличевите беседи продолжија и денеска со полагање на цвеќе пред споменикот на Григор Прличев во истоименото основно училиште, а потоа панахида и полагање на свежо цвеќе пред гробот на лауреатот кој се наоѓа до црквата Свети Богородица Перевлепта. Во спомен куќата на поетот се одржа свечаноста стихови и звуци за Прличев, каде присуствуваа градоначалникот на град Охрид Никола Бакрачевски, пратениците Сашо Василевски и Александар Николовски и представници на институциите што го носат неговото име. На свеченоста градоначалникот Никола Бакрачевски на ученичката Дона Трајковска ја врачи наградата за најдобра литературна творба што ја освои на анонимниот конкурс на основното училиште Григор Прличев. Во културно-уметничката програма настапија актерите од Охридскиот театар Билјана Билаловик и Павел Маслов. Исто така се представија учениците Данијел Мојсовски и Ана Бошалевска од Обштинското музичко училиште Методи Патче, а добитничката на наградата Дона Трајковска пред присутните ја представи првонаградената литературна творба. Делегација на Општина Охрид предводена од председателката на Советот на Општината, Гордана Конјановска, присуствуваше на полагањето на ловоров венец на бистата на Григор Прличев пред библиотеката, како и на беседата и охридската визита што се одржуваа во оваа културна установа. Програмата во чест на Григор Прличев ќе продолжи со ликовна изложба на дела од учениците од основното училиште Григор Прличев во истоимениот центар за култура, во изложбениот салон, и свечена приредба по повод патрониот празник на основното училиште кое го носи името на овој голем поет. Центарот за култура во Охрид. Градоначалникот на Општина Вевчани Цветомир Огриновски денеска во Вевчани се сретна со словачкиот амбасадор во Република Македонија Мартин Безак. На средбата присуствуваа и собствениците на словачката компанија Тарталев. Се разговараше за досегашните активности и идните планови за развој на Општина Вевчани. Особен акцент се стави за развој на алтернативниот планинскиот и зимскиот туризам во Вевчани. Се направи презентација на физибилити студијата за изградба на ски центар на планината Јабланица. Лошото време и големите количини на вода ја влошија состојбата во некои подрачја во Република Македонија. 7-годишно момче од селото Никушта Кумановско денеска се удавило откако го повлекла надојдената вода. Македонија на нозе се собираат пари, но и вода и храна за најзагрозените подрачја. Поради обилните дождови и повремените врнежи од снег, во Охрид и околината поплавените подрачја не се во критична состојба, но за жал во земјава состојбата алармантна. 7-годишно момче од селото Никушта Кумановско денеска се удавило откако го повлекла надојдената вода. Трагедијата се случила денеска околу 13 часот кога детенцето со своето братче одело во училиште. Водата ги повлекла децата, а за жал едното не успеало да се спаси. Во Штип пристигнаа првите камиони со хуманитарна помош за жителите во Штипскиот регион, чии домови беа поплавени од двата циклони, а во Веле се поплавени главните улици поради што тежнато се одвива сообраќајот. Бегајќи од своите поплавени дувла, змии и глувци барајки за солништа ги наполнија куќите во Прилепско, кои се погодени од изливот на локалните водоносни канали Црна река, која деновиве на места е широка и до 6 километри. На сообраќајните правци неколку одрони са бајлево го попречија нормалното одвивање на сообраќајот поради лошото време, а екипите на Македонија пат редовно работат да ги санираат штетите и навремено ги известуваат граѓаните на официјалната интернет страна. Македонците хумани. Граѓаните ќе можат да донираат парични средства на двата хуманитарни концерти кои ќе се одржат во Охрид и Скопје за настраданите од поплавите. Next Time, Тамара Тодевска, Наум Петрески и многу други ќе настапат на 15 февруари во универзална сала, а во Охрид во недела во Центарот за култура Григор Прличев ќе се одржи голем хуманитарен концерт на кој ќе настапат Гјоко Танески, Камелеон, The Backdoor Band, Дамјан Печиновски, Романса, Street Spirit, Бетис Бупс, Ирма Гогова, Натали Илиоска во придружба на Виктор Јолаковски и Ангела Николовска. Влезницата ќе чини само 100 денари. Пратеничката канцеларија од Струга, во соработка со Црвениот крст и сите граѓани од Општина Струга во сабота и недела, од 11 часот до 17, ќе донираат вода за пиење и средства за лична хигиена и се што е необходно за настраданите. Ево на Македонија се приклучи на акцијата на Црвениот крст за помош на најпогодено население во поплавите што ја зафатија Македонија. Донирани се флаширана вода за пиење и средства за дезинфекција, како најнеопходни во овој момент за населението во Струмица, Штип, Чешиново, Облешево, Прилеп и другите подрачја, во кои поради излевање на реките водата не е за пиење или воопшто ја нема.
Соработката со Црвениот крст за помош на поплавените подрачја ќе продолжи понатамо, согласно потребите на населението во кризните подрачја, велат од ДВ на Македонија. Утринава во гостивар од страна на припадници на специјалните полициски единици беше приведен ФА-49, првоосомничен во полициската акција Чекан, реализирана пред околу 2 месеци. Врз основа на претходно добиени оперативни сознанија, изминатиот период МВР направи дополнителни проверки и го лоцираше осомничениот и беше изготвен план за негово приведување кој што беше реализиран утринава. При спроведување на судска наредба за претрес на дом и други простори, пронајдени со потврда за одземени предмети од лицето ФА, одземени се околу 2115 евра, околу 400 долари, околу 10 швајцарски франци, околу 12140 денари, еден пиштол, 7 куршуми, 2 мобилни телефони, повеќе сим картички и една актовка со повеќе документи која е запечатена, истата дополнително ќе се проверува. По него се трагаше околу 2 месеца, откако ФА успеа да избега непосредно по спроведувањето на последната фаза од акцијата Чекан, пошто по него се трагаше со потерница издадена од надлежниот суд. Инаку, како што МВР претходно информираше во акцијата Чекан, насочена со збивање организирана криминална група која ги вршела кривичните дела, злосторничко здружување, изнуда, лихварство и перење пари и други приноси од казниво дело, а действувала на подрачјето на Западна Македонија. Кривични пријави беа поднесени против 19 лица, од кои 18 од Гостивар и едно лице од Скопје, меѓу кои првосомничен и организатор на групата е токму ФА. Меѓу осомничените беа 4 адвокати и 1 извршител, а кривична пријава беше поднесена и против правно лице, чиј собственик и управител била сопругата на ФА. Во периодот од 2008 година, наваму, групата делувала претежно територијата на општина Гостивар и преку финансиска анализа беше утврдено дека првопријавениот како главен организатор на криминалната група успеал да пушти во оптек вкупно 862.298 евра пари заработени на нелегален начин, односно со лихварство. Исто така и при претресот во завршната фаза од акцијата беа запленети денарски девизни средства над 43.000 евра и над 12.000 швајцарски франци, 20 патнички моторни возила, мобилни телефони, оружје, муниција и друго. Согласно Законот за превенција, спречување и заштита од семено насилство, СВР Охрид до Основниот суд од Охрид поднесе предлог на лицето АМ 51 од Охридското село Лескоец, како заштитни мерки да му се изречат, отстранување од дом од безоглед на собственоста, забрана за заканување дека ќе стори семено насилство и задолжително лекување од алкохолизам. По прифатениот предлог од секторот за внатрешни работи Охрид и според донесеното решение од Основниот суд Охрид, лицето АМ 51 од Охридското село Лескоец не смее да му се приближува на семејството. Мерките ќе траат една година, а ќе бидат спроведувани од страна на СВР Охрид, Центарот за социјални работи Охрид и подрачните медицински установи во Охрид при Министерството за здравство. Предлогот СВР Охрид го поднесе откако на 19-ти минатиот месец АМ винно под дејство на алкохол вербално ги навредувал членовите на неговото семејство и ја загрозил нивната сигурност, заканувајќи им се со убиство и со опожарување на семејната куќа, пошто кон ни фрлал делови од покукнината и други предмети. Инаку предлогот со заштитните мерки СВР Охрид го поднесе со цел превенирање и заштита на жртвите на семејното насилство, почитување на основните човекови права и слободи, животот, личниот интегритет, недискриминација и родова еднаквост, со должно внимание на интересите и потребите на жртвата. Жителите на селата Подгорци, Лабуништа, Боровец и Октиси денеска одржаа мирен протест пред седиштето на ЕВН во Струга. Причините се, како што наведува во име на жителите на овие места, Мирсад Ризвановски, председател на местната зедница при село Подгорци, е непрофесионалното и неодговорно однесување на службите во ЕВН во врска со долготрајните и чести исклучување на снабдувањето со електрична енергија. Проди тоа тие доставија три барања до централата на ЕВН Македонија и тоа во врска со реконструкцијата на дистрибутивната мрежа, обештетувањето на жителите за оштетените електрични уреди и на временото известување во случај на подолготрајните исклучување на електричната енергија. Во случај на неодговарање на овие барања, тие најавија и радикализација на понатамошни протести. Пред седиштето на Корисничко енергетскиот центар на ЕВН во Струга, денес жителите на селата Подгорци, Лабуништа, Боровец и Октиси одржаа мирен протест. Причините според Мирсад Резвановски, председател на местната заедница при село Подгорци, се неодговорното и непрофесионално несување на службите при ЕВН и честите и долготрајни прекини на снабдувањето со електрична енергија, заради што тие доставија одредени барања до раководството на Корисничко енергетскиот центар на ЕВН во Струга. Заради тие причини од ЕВН денеска ние побаравме
Подеден. Целосна санација и реконструкција на целокупната мрежа за електрична енергија во овие 4 населени места. Под број 2, обештетување на граѓаните на овие населени места кои претрпеле штета непосредно заради честите и долготрајни прекини на снабдување со електрична енергија. И под број 3, задолжително известување на овластените представници на овие населени места заради планираните прекини со снабдувањето со електрична енергија. Ризвановски додава дека покрај овие барања поднесли протестно писмо до седиштето НЕВА на Македонија во Скопје, како известување и до Советот на потрошувачи на Македонија. Доколку надлежните служби на овие институции не се согласат со овие наши барања, ви укажуваме дека ќе поднесеме барање за заштита на нашите права до надлежните органи за заштита на правата на потрошувачите согласно Законот за заштита на потрошувачите. Жителите на овие места се револтирани поради сите овие случувања и очекуваат да надлежните во ЕВА на Македонија им излезат во пресред на нивните барања кои ги доставиле до нив. Во случај да бидат игнорирани од раководството на ЕВА, тие велат дека како треба ќе радикализираат протестите се до остварување на овие нивни барања. Штетите на земјоделието од поплавите во Охридскиот регион ќе бидат минимални, вели Илче Настовски, земјоделец од Охридското село Лакочере. Тој додава дека Охридскиот регион, за разлика од Пелагонија, помина подобро со врнежите од дожд, поради што цената на пченицата ќе зависи од тој факт. Настовски истакнува дека еден од начините за да се заштитат од поплавите е осигурувањето на земјоделските посеви, за кои владата покрива 60% од трошоците за осигурителната полиса. Додека поголем дел од Македонија се бори со поплавите и ги брои штетите кои ќе настанат на земјоделието, Охридскиот регион без некои посериозни закани. Илче Настовски, земјоделец од Охридското село Лакочерај, за одва вели дека поради тоа што коритата во овој регион биле навремено исчистени, штетите ќе бидат минимални. Единствен проблем може да настане од планинските води кои неконтролирано поминуваат низ земјоделските посеви. Во некои ниви има штета, а не многу голема штета, би рекол 5 до 10% би се направила штета по нивите. Водата кај што поминува низ јаболковите насади заминува, не може штета да направи, значи вода поминува. Не би имало поголеми штети. Настовски, кој вчера и самиот имал можност на лице место да се увери во состојбата во Пелагонија, истакнува дека разликата помеѓу нашиот крај и пелагонискиот е огромна, што се однесува до тоа како поплавите ќе се одразат врз движењето на цената на пченицата, се уште е рано да прогнозираме, додава Настовски. Кај нас, за кај нас, например, во нашиот Охридскиот регион, мислам дека не, а во Битолскиот и Источна Македонија ќе се одрази. Значи, може да ќе има недостиг на пченица и нормално увозот е поскап. Големите вложувања во земјоделството последните години во најголем дел преку субвенции делумно придонесува за консолидирање на оваа гранка. Еден од моделите за амортизација на штетите од поплавите е осигурувањето на земјоделските посеви, но и покрај тоа што државата покрива 60% од трошоците за осигурителната полиса, сепак интересот на земјоделците се уште мал. Причината за слабиот интерес според земјоделците е тоа што тие се уште нема навика за осигурување на земјоделските посеви и имоти. Ципрас нема да ја промени грчката политика за името, истакнува политичкиот аналитичар Јоргос Пападакис во интервјуто објавено во неделникот Република. Пападакис во моментов е представник на Европската слободна алијанса, левичарска партија во Европскиот парламент и важи за добар познавач на состојбите во Грција и регионот. Пападакис додава дека Грција сака што подолго да го има отворено ова прашање, затоа што е директно поврзано со македонското малцинство. Грција сака што подолго да го има отворено прашањето кое е директно поврзано со македонското малцинство. Ако Грција не дојде конечно при себе и ако не го прифати постоењето посебен македонски идентитет кој се разликува од грчкиот, тогаш нема да се реши ништо, истакнал политичкиот аналитичар Јоргос Пападакис, кој во моментов е представник на Европската слободна алијанса левичарска партија во Европскиот парламент. Пападакис воено е и дел од македонското движење и важи за добар познавач на состојбите во Грција и регионот. Тој во своето интервју објавено во неделникот Република изјавил дека очигледно е Ципрас да не сака да одговара на тоа прашање. Секогаш кога беше прашан, одговорот беше идентичен со сите други политичари во Грција. Сметам дека ќе продолжи на линијата на Самарас и на сите пред него. Коалицијата со независните грци и изјавите на Сириза дека ќе ги почитуваат чувствата на таа партија во однос на така наречените национални прашања, не ветува ништо позитивно во тој правец, додава Пападакис. Понатака во интервјуто Пападакис, зборувајќи за моменталните состојби во регионот, актуелните случувања во Европската унија
И неодамнешните избори во Грција потенцираше и завлијанието на грчките црковни служби врз одлуките на Српската православна црква во однос на Македонската православна црква, при што истакна дека влијанието е големо и дека Српската и грчката црква имаат одлична соработка. На крајот во интервјуто Пападакис сепак истакнал дека останува оптимист по прашањето за името, со што конечно ќе се реши проблемот. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов од денеска до недела ќе учествува на 51-та безбедносна конференција во Минхен, придружуван од министерот за надворешни работи Никола Поповски. Во фокусот на годинешната конференција се темите: светот во 2015 година, борбата против тероризмот, нерешените конфликти во Европа со акцент на Украина, состојбата на Блискиот исток, како и ризиците од бегалска криза. Светот во 2015 година, борбата против тероризмот, нерешените конфликти во Европа со акцент на Украина, состојбата на Блискиот исток, како и ризиците од бегалска криза, дел од темите во фокусот на годинешната Минхенска безбедносна конференција. На конференцијата учествува и македонска делегација предводена од председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, во чиј состав е и министерот за надворешни работи Никола Поповски. Минхенската безбедносна конференција со која председава амбасадорот Волфганг Ишингер представува најугледен и најреномиран форум на глобално ниво, посветен на прашањето од безбедноста, промовирањето на мирното решавање на конфликтите, меѓународната соработка и диалог во надминувањето на безбедносните предизвици на денешнината и иннината, со особен фокус на трансатланското партнерство. Најавено е учество на околу 20 шефови на држави и влади, 60 на министри за надворешни работи и за одбрана, 30 извршни директори на глобални компании и парламентарни делегации. Меѓу учесниците се германскиот сојузен канцелар Ангела Меркел, подпредседателот на Соединетите Американски држави Джозеф Бајден, рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров, генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, генералниот секретар на ОПСЕ Ламберто Заниер. На конференцијата ќе учествуваат и повеќе поранешни државници и политичари, меѓу кои поранешниот американски државен секретар Медлин Олбрајт и поранешниот генерален секретар на Обединетите нации Кофи Анан. За време на своето трето учество на Минхенската безбедносна конференција предвидено е претседателот Иванов да има повеќе формални и неформални средби со дел од учесниците на собирот. Најмалку 17 лица загинаа во пожар кој делумно уништи трговски центар во град во Јужна Кина. Полицијата приведе 9 одговорни лица од трговскиот центар за распит. Жртвите настрадале откако останале блокирани на четвртиот кат, пренесува Државната агенција Синхуа. Убиство и самоубиство на Универзитетот Јужна Каролина. Драмата трајала 45 минути. Во пожар во трговски центар во Јужна Кина загинаа 17 лица. Локалните власти соопштија дека спасувачката операција траела 18 часа. Пожарот избил на последниот кат на четирикатница во округот Хуидонг во југоисточната провинција Гуангдунг. Во акцијата за спасување учествувале 270 пожарникари и 45 противпожарни возила. 9 одговорни лица од трговскиот центар се ставени во притвор и го чекаат полициското испитување, а отворена е истрага за да се утврдат причините за пожарот. Објектот е потполно уништен и се заканува негово уривање. Пожарникарите успеале да спасат 5 лица. Во спасувачката акција повредени се четворица пожарникари, од кои еден е во критична состојба. Во пукањето на Универзитетот Јужна Каролина во САД убиени се 2 лица. Полицијата наведува дека станувало збор за убиство и самоубиство, објавуваат американските медиуми. Откако се случило пукањето, зградата на факултетот била блокирана, а полицијата на сите во зградата им наложила да заминат на безбедно место и да не излегуваат надвор. Целата драма и полициска акција траела 45 минути, пошто полицијата објавила дека повеќе не постои опасност за универзитетскиот комплекс. Музиката не служи само за да ги расположи децата. Таа ги опфаќа сите области во нивниот развој – интелектуални, социјални, емоционални, моторни, јазични, односно влијае на целокупната писменост воопшто. Таа им помага на телото и умот да работат заедно. Изложување на децата на музика во раниот развој им помага да ги научат звуците и значењата на зборовите, а танцувањето им ги зајакнува моторните вештини. С
Според истражување спроведено од страна на Институтот за образование при Универзитетот во Лондон, активното занимавање со музика може да повлијае и на други активности. Церебралниот кортекс се самоорганизира додека ние го ангажираме со музички активности, способностите во овие делови можат да се пренесат на други активности доколку вклучените процеси се слични. Некои способности автоматски се пренесуваат без ние при тоа да сме свесни за тоа, а други бараат размислување за тоа како би можеле да се употребат во друга ситуација. Музичарот Горан Папас, кој предава музика во локално училиште, изјавува дека музиката и тоа како влијае на психичкиот развој на детето, и тоа не само кај веќе родените деца. Таа особено има влијание кај оние деца кои се уште не се дојдени на овој наш свет и се во утробата на мајката, преку така наречени преднатални музички терапии. Научно докажено дека бебето дури во утробата на мајката влијае, реагира различно на секој вид на музика, дали е тоа класична музика, дали е рок музика, дали е поп музика, балада, брза и така натаму. Папас додава дека музиката многу влијае на расположението на човекот, бидејќи ритамот на музиката се поистоветува со ритамот на срцето. Затоа песните кои нас најмногу ни лежат имаат сличен ритам со биењето на нашето срце, зашто не секое срце бие во ист ритам. Сепак според него генетиката има големо влијание врз една единка за да се изгради како музичка фигура. Со добар текст на мелодија, и ние, а и децата, а и повозрасните можат да се растажат, така, може да се охрабрат, може да се мотивираат, може да се демотивираат. Со мелодијата може да се расположат, не секоја мелодија влијае исто кај секој човек. Некоја мелодија може да не трогне, да не расплаче, да не насмее, така, да не замисли. Мислам дека не постојат граници и одреден временски период за тоа од кога до кога треба да учиме некоја работа, додава Папас. Тој се повика на еден цитат од Платон, кој рекол: «Каква музика, таква држава», и објасна дека таа не е важен елемент само за развојот на децата или возрасните, туку и за цело едно општество. Таа се поистоветува со целокупниот развој на едно општество, а солиден пример за тоа е секако Балканот во моментов. Во какви услови тренираат локалните спортски клубови? Има ли надежни спортски имиња меѓу младите во Охридско-Струшкиот регион? Телевизија О2 во посета на Струшкиот ракометен клуб Енхалон, формиран 2011 година. Овој клуб неодамна стана членка на ракометната академија Вардар од Скопје. Клубот работи со деца на возраст од 8 до 16 години, а тренинзите ги води Дејан Костески. О2 во посета на ракометниот клуб Енхалон од Струга. Клубот е формиран 2011 година, а името Енхалон го добива по старото име на градот Струга, кое во превод значи јагула. Во досегашните 4 години постојање клубот има организирано 2 ракометни кампови, каде се собираат над 300 млади ракометари од цела Македонија. Организатор е и на стручната конференција за спорт, на која се зборуваше за прераната фаза на специализација и периодизација во спортот, која е и клучен проблем во спортот во Републикава. Тренерот Дејан Костески потенцираше дека треба да се обрати повеќе внимание на тренинзите, истите да се водат крајно професионално и дека тоа е формулата за една индивидуа да прерасне во успешен спортист. Сметам дека треба да се осврнеме на тој главен тренажен процес кој може да ни донеси значи успеси, да се работат крајно професионално, децата да имаат програми за правилна исхрана кои се и приоритет значи во за да имаме еден успешен спортист. Клубот работи со исклучиво млади категории, односно со деца на возраст од 8 до 16 години, кои се репер и иднина на македонскиот ракомет и на спортот. Клубот Енхалон во неодамна стана и членка на ракометната академија Вардар од Скопје, каде тренинзите ги одржува во склоп на нивната програма, а учествува на семинари и турнири организирани од страна на оваа академија. Неодамна бевме присутни на турнирот во Скопје, еден живот, една љубов, што значи и Вардар. Поминавме добро, дечките го дадоа нивниот максимум, јас сум презадоволен од она што се тренираше, се се спроведи на терен. Тренерот Дејан Костески надополни дека општината излегува во пресрет на тимот и помага во патувањата кои ги остваруваат како клуб за надпревари кои ги играат во другите градови низ Република Македонија, но и дека условите во кои тренираат не се на задоволително ниво и дека на Струга и треба подобра спортска инфраструктура. Да се надаваме дека во иднина ќе се надминат сите проблеми со кои се соочуваат струшките спортски клубови и дека Струга ќе добие нов спортски центар каде ќе продолжи да произведува квалитетни репрезентативци како во ракометот, така и во другите екипни и индивидуални
индивидуални спортови. Стигна и официална потврда од председателот на ракометниот клуб Металург, дека речи се комплетниот прв состав веќе не е дел од актуелниот македонски ракометен шампион. Во 24-те надпревари од НБА лигата, каде Кливленд ја осварија 12-тата победа во низа, а екипата на Далас беше единствената која се радуваше како гостин на теренот. Левче Китевски, кој воено е председател на ракометниот клуб Металург, на денешната пресконференција потврди дека сите првотимци и официјално го напуштија се уште актуелниот ракометен шампион и дека сега се прават напори да се доигра сезоната и да се обезбеди пласман за учество во Лигата на шампионите. Китевски потврди дека од Металург си заминаа репрезентативците Мојсовски, Димовски, браќата Марковски, Георгиевски, Маркуловски, Манасков и Јоновски, но и дека во тимот останува тренерот Лино Червар. Како причина за оваа ситуација, председателот ги потенцираше финансиските проблеми и дека никој не сакаше ова да се случи и верувајте дека најтешко му е на газдата Минчо Орданов, кој со години го спонзорира овој клуб, додаде Китевски. Сакам во името на клубот да им се заблагодарам на сите ракометари кои се замина, а сега можам само да ветам дека Металург ќе се обиде да им се одолжи за сето она што го направија во изминативе години, заврши Левче Китевски. Кливленд стигна до 12-тата победа во низа, со што се изедначија со Вашингтон на третата позиција во Источната конференција. Секој играч од стартната петторка на Кливленд постигна двоцифрен број поени, а Леброн Джеймс и Кевин Лов беа најзаслужни за синокешната победа, постигнувајќи 23, односно невисоки 24 поени на надпреварот. Во тимот на Клиперси најефикасен беше Блейк Грифин со 16 постигнати поени, на кој додаде 8 скока и 4 асистенци. Надпреварот заврши со резултат од 105-94. Далас очекувано победи на гостувањето кај Сакраменто, остварувајќи 34-та победа сезонава. Голем допринос за победата има играчите кои влегоа од клупата, односно Чарли Виланова, Ричард Джеферсон и Девин Харис, кои постигнаа вкупно 37 поени. Монта Елис имаше одличен настап во убедливата победа од 78-101, каде постигна 21 поен и реализираше 6 асистенции, а еден од хероите беше и Тайсон Чендлер со фантастичен дабл-дабл од 16 поени и 16 скока. Кај поразените домакини највпечатлив настап имаше Демаркус Козинс, реализирајќи 23 поени, 11 скока и 3 асистенци. На останатите две средби славеа Шарлот и Портланд, односно Шарлот беа подобри од Вашингтон со 94-87, а Портланд убедливо пред својата публика го совладаа тимот на Феникс со 108-87. Но влажен бран од запад над Македонија. Овој бран ќе услови облачно време со врнежи од дожд. На планините се очекуваат интензивни врнежи од снег, а локално се очекува да наврнат над 25 литри метри квадратни воден талог. Ке дува умерен, повремено засилен југоисточен ветер, особено во источните делови. Во деновите од викендот, времето ќе биде променливо облачно со сончеви периоди, а во попладневните и вечерните часови ќе има локални врнежи претежно од снег, но со слаб интензитет. Значително постудено со засилен северен ветар и пад на температурите не очекува од понеделник.
Почитувани, на телевизија од вас следевте Дневник. Останете на оваа фреквенција. Во 21:30 часот проследете премиерата на филмот Преживување. Пријатна вечер!